Мене ми е мило што ова е моја прва посета на Универзитетот Гоце Делчев во Штип и ми е многу мило што тоа е токму на денот кога се обележува формирањето 74 годишнината од формирањето на НАТО Алијансата. И ова е една исклучително добра можност со студентите, со академската заедница да разговараме на тема што е НАТО Алијанса, кои се предизвиците што денес, 74 години после незиното формирање, таа се соочува и како НАТО Алијансата и се разбира сите земји членки на Алијансата се прилагодуваат на тие состојби. Многу ми е особено драго заради тоа што овие диалози ќе ги водам со студентите, со оние кои што во некое идно време треба да ги заземат позициите и во државата, меѓутоа се разбира да бидат и неизен составен дел. Високото образование е клучен сегмент од нашето општествено живење, а особено во областта на одбраната. И токму заради тоа што заради тоа и сакаме да привлечеме млади кадри кои се уште го немаат дооформено своето високо образование, да ја осознаат и да ја спознаат средината во Министерството за одбрана и армијата и со тоа да ги научат предизвиците со кои што ние се соочуваме. Вратата на Министерството за одбрана и на армијата се секогаш отворени за младите кадри за кои длабоко веруваме дека треба да останат овдека во нашата држава. Клучната предобивка од нашето зашленување во НАТО е засилената безбедност која имаме или гарантирањето на нашата безбедност на национално ниво. Република Северна Македонија е дел од колективниот систем на одбрана на НАТО Алијансата, а во НАТО важи правилото дека кога сте во НАТО, никогаш не сте сам. Тоа значи дека можеме да се подпреме на нашите партнери, на останатите земји членки на Алијансата, кои ќе ни помогнат тогаш кога ни е најпотребно, но што е она што е уште поважно е во текот на процесот и на пристапување и сега откако сме НАТО земја членка, дека тие ни помагаат да ги зајакнеме собствените капацитети за одбрана. И тука игра има поприлично значена улога, заради тоа што одбраната на една држава е столбот на секоја држава. Градејќи одбраната, ние ја градиме сегашноста, но уште поважно, вложуваме и инвестираме во иднината на државата.